Автомобилската индустрија започна да ги чувствува последиците од проблемите кои се таложеа повеќе години. Ако порано производството паѓаше, а профитите растеа, сега е обратно. И тоа драстично. Според анализите направени врз основа на резултатите од работењето досега, годинава во светот се продадени за 3% повеќе возила, но истовремено добивките се намалени за дури 69%. При тоа просечната нето профитна маржа е опадната од 6,1 на само 2%, додека просечната цена на продадените возила си има намалено за 5,3%. Порастот на продажбата го имаат предводено Toyota, BYD и Geely, додека пак најлошо поминаа Stellantis и Tesla. Најголемо влијание на намалувањето на приходите имаа кинеските производители и нивната ценовна војна на домашниот пазар, но и растечките трошоци во Европа и последиците од царините на Трамп. Дека нема многу надеж за подобри трендови, сведочи и тоа што само неколку производители успеа да забележат зголемени добивки. Транзицијата кон електричната иднина сепак треба да се плати.